Бастри Бајрами, во целост се согласувам со вашиот говор. Сликовито ја опишавте ситуацијата со оваа циркузијада која што се случува, еве, седум-осум дена за избор на оваа влада, но и година-две на чело со овој премиер. Рековте дека оваа влада не е влада на Европски фронт. И точно е така, се согласувам со вас, бидејќи под превезот на Европската коалиција и во наводници на зголемувањето на коалициониот капацитет на оваа влада, имаме намалување на коалициониот капацитет. Влегува една партија, а излегуваат две партии кои што се застапени во парламентот. Три-четири партии кои што се во коалицијата, во наводници, за овој Европски фронт, негодуваат и не се согласуваат со вашите одлуки, односно со одлуките кои што ги носи оваа власт. Имаше една изјава од актуелниот министер за финансии Фатмир Бесими, која е директен доказ дека најдоброто нешто што може да го направи економскиот тим, но и целата влада на Република Македонија, на чело со нелегитимниот премиер Ковачевски, е да си поднесат оставка. Или во превод изјавата значи дека ќе продолжат со бескрупулозното крадење, со недомаќинското работење, а на крај народот ќе ја плати сметката за нивните неуспеси и енормното збогатување. Есапот ќе го плати народот. Овдека, почитуван колега, сакам да ги поздравам и нашите доскорашни пријатели од Алијансата за Албанците. Со самото влегување во оваа влада, вие, господа неблагодарни на ВМРО-ДПМНЕ, ја дадовте душата на ѓаволот. Односно, за ситни интереси го нарушивте култот на Албанците, дека зборот, дадениот збор е беса и дека по цена на животот зборот е збор и од тоа мрдање нема. Меѓутоа, ова ќе биде поука и за нас од ВМРО-ДПМНЕ, да за во иднина да знаеме со кој и кого си имаме работа. Кога сме овдека веќе кај корупцијата, на крај со завршувањето на мојата реплика, ќе кажам еден сликовит пример. Овие денови пратениците од мнозинството за криминалот и корупцијата олицетворение го кажуваат медот, односно рачињата во медот. Колега Бајрами, овие од власта, не само медот, и теглата со мед ја земаа, не оставија ништо, пустош и ршум низ државата. Благодарам.